would like to welcome you to the 60th Jubilee Banquet of Ensemble Makedonka. We would like to thank all parents, dancers, supporters, honored guests, and lovers of Macedonian folklore for attending this evening. My name is Elena Melinkovsky, and this is Naumcha Terpeski, and we will be your MCs for this evening. Добро вечер, дами и господа. Добро дојдовте на 60-тиот јубилејен банкет на Ансамбл Македонка. Сакаме да им се заблагодариме на сите родители, играорци, почитувани гости и љубители на македонскиот фолклор за нивното присуство на оваа манифестација. Јас сум Наумче Трпески и ова е мојата колешка Елена Миленковска и ние ќе ви бидеме водителите на ова вечер. Canada, our home and native land, true patriot love in all of us command. With glowing hearts we see thee rise, the true note strong and free. From far and wide, O Canada, we stand on guard for thee. God keep our land glorious and free. O Canada, we stand on guard for thee. O Canada, we stand on guard for thee. Денес над Македонија се раѓа ново сонце на слободата. Македонците се борат за своите правдини. Македонците се борат за своите правдини. Од ново сега знамето се ве на Крушевската република. Год се делче в питу гули, да ме грује в Сандански. Год се делче в питу гули, да ме грује в Сандански. Горите Македонци шумно пеат, нови песни, нови весници. Македонија слободна, слободно живе. Македонија слободна, слободно живе. We would like to recognize our honored guests. Vlade Dimitrievski with his family, Otec Sasha Oseleski with his family, Otec Ilya Donev, IC Printing, Canadiana Flowers, the Mangos family, Westport Wholesale Meats, and Sveti Clement of Ohrid. We welcome our guest musician, Jovše Petkovski, who has traveled all the way from Skopje to be here tonight. Би сакале да ги препознаеме нашите почитувани гости. Владе Димитриевски со фамилијата, отец Сашо Целески со фамилијата, отец Илија Донев, IC Printing, Canadiana Flowers, фамилијата Mangos, Westport Wholesale Meats и Свети Климен Охридски. И еден голем поздрав на нашиот специјален гостин и музичар Јовче Петковски, кој ни доаѓа посебно од Скопје за да се придружи со нас ова вечер. Ensemble Makedonka is an award-winning folklore ensemble that has showcased the Canadian Macedonian traditions since 1959. For the past 60 years, Ensemble Makedonka has represented the Macedonian community at a variety of events and competitions in Canada, America, Puerto Rico, Australia, and Europe. Tonight's program is a collection of songs and dances that have survived the test of time.
It will entertain you and transport you to a much simpler era. All of our performers have been working very hard to put together a great show for you tonight. It is their love of our language, song, dance, and our community that has brought them together to celebrate this very special occasion. Програмата за оваа вечер е колекција од песни и ора кои го преживеа тестот на времето. Сите наши играорци упорно се спремаја за оваа специјална вечер и нивната љубов кон нашиот јазик, песна, оро и нашата заедница ги соедини да го прослават овој посебен повод. Ensemble Makedonka is performing Istočna and Kalajdžsko. The Macedonian Dance School is performing Zaramo i Pajduško. Mladi Makedonci are performing Egejski. Thank you.
like to call forward the following individuals to receive a certificate of appreciation for all of their outstanding work this evening and throughout the years. Otec Sašo Celeski. Vlade Dimitrijevski, predsjedatelot od našata crkva. Dobro večer, početuvani gosti. Dobro večer i dobro ni dodate. Mi je golema čest da mu čestitam na igravnata grupa Makedonka, 60 godišnjinata. Igravnata grupa Makedonka je predstavuva našata crkva, Sveti Klimen Ohridski. Igravnata grupa je ambasador na našata crkva, na makedonskiot narod. Istovremeno, sakam da mu čestitam na mojot prijatel, koreograf, Alek Petličkov. Isto tako sakam da mu čestitam na Kris Petličkov, koreograf Kris Petličkov. I na site onije koji pomaga vo Makedonka, vo našata igravna grupa Makedonka. Isto vremeno sakam da mu se zablagodaram na Игравната група која ја представуваат нашата црква овде во Канада, во Македонија, Австралија, Европа и сегде на свето. Ви благодарам од срце, почитувани гости. Благодарам. Алек, нека дојди Алек Петличко. Алек, ела малце вам. Sveta Kostova. Sveta. Nade Alves. Go Chris Petlichkov. And last, but certainly not least, the founder of this amazing ensemble, Makedonka, Chichko Alek Petlichkov. Дојде редо и јас да прозборам нешто, ако ти не можам да играм денес. Од името на ансамбола Македонка и да сите родители шо овие години ја сопортират групата, јас сакам да му се заблагодарам на сите. Ово што направиме денес на вистина ќе остане во историјата на црквата Свети Климен Охридски.
ние навистина години работаме и ќе работаме само да се слуша нашето име македонско. И јас не бев спремен да зборувам, но може да кажам дека можам да му се заблагодарам на сите играорци, а најпоќе сега на ако земиме Вики Велјанов, Елена и Емилија, тие направија многу работа во овие 2-3 недели, што вие сите треба да бидете заблагодарни, најпоќе јас. Групата почна да работа во 59-та година како група пензионери или дечиња. Во 60-та годината ние станавме група на Организацијата Обединети Македонци. Па се од 63-та до 69-та бевме како гранка на организацијата, но игравме на сите страни. Оваа група настапи за 60-та година во Паледиум Хал, што беше првиот ден на United Macedonian. А потоа настапувавме на сите страни и во 67 годината ние ја преславувавме Канада, 100 години Канада. 150 години ја преславувавме Канада во Арава. Не може да ја поминам сите работи. Македонка настапи на сите страни во Канада, Америка, Австралија, Македонија и ќе продолжи да шета низ овој свет. Јас сакам на сите играорци, на сите родители што губат време и сакат групата да работа и ке работа. Ние сме гранка на Свети Климен од 69-та година. 50 години сме гранка на Свети Климен, но работаме за македонската комуна во Канада. Ние ја прасуваме Канада. Дълги години игравме пред 20.000 публика на екзибишино под македонско име. Сакам да ви кажам дека сум благодарен од родителите на овие деца и овие деца што дедес направија и вчера направија нешто што ќе се помни во историјата на Македонија. Ви благодарам на сите. Навистина 60 години не се малце. Повеќе од вас вие тука не бевте родени, ние ко почнеме да играме фолклор. Thank you.
Високи, поздравувам твоите Македонио, гори и високи. Горите, високите, и во тебе, еројте Македонио, што ги раѓаш ти.
каде сте? Каде сте, кај отидовте? Жалко плаче мајка егејска, за нас плаче Македонија. Пролета, 48-та, далеку је детство то, детство минато. Спомен каже остана, за родна куќа такова. Зборо плаче мајчински, мајка не заборава и те. Македончиња, каде сте, кај отидовте? Жалко плаче мајка егејска, за вас плаче Македонија.